Добра ви вечер и добро ни дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечерва, драги мои, имате нова шанса да станете добитник на нашата седумка, која што изнесува над 77 милиони денари, односно над 1 250 000 евра. Доколку сте ги уплатиле своите седум среќни броеви, останете со нас до самиот крај. Започнуваме веднаш откако ќе го добиеме зеленото светло од нашата трочлена комисија. Дами, добро вечер и за вас. Вечерва во улога на претседател е госпоѓа Елена Стојмановска Тортевска. Дали е сѐ во најдобар ред, Елена, и дали можеме да стартуваме? Добро вечер, да не должиме многу, она што ги интересира нашите лото и џокер играчи, дека сѐ е во ред и може да го започнеме и ова наше излекување. Така, ви благодарам многу. Започнуваме веднаш. Можеме да го погледнеме оној краток џингл, а потоа да ги извлечеме среќните лото броеви. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки, а вкупната уплата за вечерашното 24-то коло е 6 686 190 денари. Има одиграно 222 873 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 3 343 095 денари, а фондот за седумка, како што кажав и на самата најава, над 77 милиони денари. Излекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Лото пријателе, ви посакувам многу среќа. Во исчекување сме на првиот лото број и за кратко ќе видиме како ќе го стартуваме ова наше саботно коло. Првиот број е бројот 16. Заокружете го бројот 16 доколку го имате на вашето лото ливче. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 33. Го извлековме бројот 33. 16 па 33. Тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние сме во исчекување на третиот вечерашен број. Следниот извлечен број е бројот 27. Го извлековме бројот 27. Потсетувам уште еднаш, нашата седумка вечерва изнесува над 1 250 000 евра. Сума која што многу нешта може да смени во вашиот живот. А ние во меѓувреме го имаме и следниот број, тоа е бројот 34. Го извлековме бројот 34, веќе имаме добивки со четири погодоци. Знаете дека четворката носи 300 денари, над 90 добивки. Тоа е моменталната ситуација, но се надевам дека следниот извлечен број ќе направи некоја промена во однос на добивките. Петиот лото број е бројот 19. Го извлековме бројот 19. Како што гледате, се зголемија добивките со четири погодоци, сега за сега неколку петки. Го имаме и следниот број, тоа е бројот 21. Шестиот број е бројот 21. Овој број ни донесе две шестки сега за сега, многу добивки со пет и со четири погодоци. Уште само еден број до крајот на извлекувањето. Хоп, имаме црвено топче, што значи имаме двојна сума вечерва, двојна радост. Дупли суми на добивки од категоријата со четири, пет и шест погодоци. И веќе го имаме и последниот број, тоа е бројот 17 и овој број ни носи што? Уште две шестки, што значи вкупно имаме четири шестки и многу добивки со пет и со четири погодоци. Како што гледате, седумката останува да ја чекаме во некоја следна прилика. Ова се среќните броеви: 16, 33, 27, 34, 19, 21, црвено топче и бројот 17. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака. За почеток запишете црвено топче, па потоа 16, 17, 19, 21, 27, 33 и бројот 34. И можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва со шест погодоци имаме четири добивки со вредност од 390.449 денари. Честитки, со пет погодоци имаме 121 добивка со вредност од 8605 денари и со четири погодоци имаме 2467 добивки со вредност од 600 денари. Веќе во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 78 милиони денари. Честитки од мене, од целата екипа на Државна лотарија и Канал 5 телевизија до сите оние кои што се најдоа на нашата среќна лото листа. Вечерва не израдува црвеното топче, ни донесе двојна сума, дупла добивка од категоријата со четири, пет и шест погодоци. Уште еднаш честитки на оние кои што си освоија добивка со шест погодоци како најголема остварена сума вечерва, над 390.000 денари. Се разбира, честитки на останатите добитници. Не заборавајте дека можете веќе во понеделник да не контактирате за да дојдете во просториите на Државна лотарија или пак да ги посетите регионалните благајни на Државна лотарија за да си ја подигнете својата добивка. Нормално, ова се однесува на оние кои што, ете, имаат некоја остварена добивка во рамки на вечерашното лото издание. Но тука не е крајот, знаете дека продолжуваме со нашата втора игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, бидете внимателни, но пред да го означиме стартот за нашата втора игра, ќе ве прошетаме малку низ улиците во Струмица. Проследете ја анкетата која што ја направија нашите колеги и дознајте што мислат струмичани за игрите на среќа на Државна лотарија. Зборуваме за Инстант лотаријата. Дали би сакале и да добиете стан во Скопје? Тоа е една од наградите. Па ако би добил, убаво е, не е лошо. Да се добие стан. Помалку ќе обезбедиме за некои од внуците да има стан во Скопје. Ја гребате ли грепката доме, сладко доме? Да. Ја гребам. Таа е фрути. Ја гребам и уживам. Да. Ајде со среќа, фрути омилена ли ви е? Да, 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 да. Јас живеам тука у таа мала и постојано сум тука кај моите пријатели, да си земам грепка, да си гребам и да си ја завршам работата. Да си направам задоволство, ето, тоа ми е тоа. Се паѓа и стан во Скопје, што би направиле со стан во Скопје? Ма станот во Скопје, кога ќе одам во Скопје, ќе седам таму. Има дека да идам барем. А да ми се падне, ќе го чувам. Значи гребете грепка? Гребем, гребем, да. Која ви е најомилена од сите тие? Ма, јас си зимам стално една, как се вика таа, по 50 динара, по две зимам. Как се викаше, бе? Има фрути, дијаманти. Дијаманти, дијаманти, е така, се од нив гребам. Немам ништо до сега. Не, 100 денара, 150, 200 тука. Нема, нема, нема ништо. Тој што игра и се нада. Па тој што, па да. Надежта не треба да ја губиме никој пат. Упорен, па да добиеш. Ако не гребеш, нема да добиеш. А дали би сакале и да добиете стан во Скопје? Дека има и таква награда. Ако има, јас сум стара, ќе го поклонам на некој. А ја гребете ли грепката доме, сладок доме? Не го гребам, ама пише само два стана и ништо повеќе. Здравје. И од сите тие, кој ви е најомилен гост, најомилена грепка? Доме. Таа е најубава. Ако се добие на некој пак што нема дом, нека оде. Јас сум стара. Поздрав упатуваме до Струмичани, се разбира. Вие не заборавајте да си ја предизвикате среќата со нашата Инстант лотарија, да тркнете до најблиското продажно место со кое што соработува Државна лотарија и да го пронајдете својот среќен Инстант лос. А сега, доколку сте се вклучиле во втората игра Џокер, одиме со џингл, а потоа започнува извлекувањето на Џокерот. Останете со нас. Се е подготвено за Џокерот, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното 24-то коло е 753.450 денари. Фондот на добивки е 376.725 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 2.260.000 денари. Се е подготвено. Топчињата може да паднат токму сега. Џокер, пријателе, ви посакувам многу среќа. Извлекувањето може да започне. Уште еднаш, играчи, среќно. Знаете дека ги извлекуваме сите шест броеви одеднаш, па за кратко ќе дознаеме кои ќе бидат среќните Џокер броеви за вечерашното коло. За почеток, запишете го бројот 2. Првиот број на џокерот е бројот 2. Вториот број на џокерот е бројот 9. Третиот број е бројот 1. Четвртиот број е бројот 3. Петиот џокер број е бројот 5. И последниот број на џокерот е бројот 4. Ова е комбинацијата 2, 9, 1, 3, 5, 4. 2, 9, 1, 3, 5, 4. Можеме веднаш да го погледнеме и официјалниот извештај, па да видиме што тука сме донеле. Можеби немаме добивка со шест погодоци, но погледнете, имаме една петка, вредна 49.449 денари. Честитки за овој среќен добитник. Со четири погодоци имаме седум добивки со вредност од 7.064 денари. Со три погодоци имаме 42 добивки со вредност од 1177 денари. Со два погодока имаме 448 добивки со вредност од 110 денари и со еден погодок имаме 4316 добивки со утешна вредност од 30 денари. Веќе во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 2 300 000 денари. Честитки од мене до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите кои што немаа многу среќа ќе им посакам повеќе во некое наше следно коло. На самиот крај ќе ве потсетиме на нашата емисија Седмо небо. Не заборавајте, утре во 21 часот започнува најновото издание од емисијата Седмо небо на Државна лотарија. Ќе имате можност да го проследите вториот дел од разговорот со нашите гости Андреа Шушњер, Андреа Пашкван и Амир Казич Лео. Да го проследиме и самиот форшпан. Утре во 21 часот на Канал 5 телевизија уживајте во вториот дел од разговорот со нашите гости во Седмо небо. Популарната и харизматична Андреа Шушњера, пејачката која веќе полни 14 години, е дел од групата Магазин. Извонредниот изведувач и автор Амир Казич Лео, кој ниже успеси веќе 30 години во регионот, а нам добро познат по неговиот дует со Северина, Крени, како и неговите песни Ивана, Љубав има лажни сјај и уште многу други. И прекрасната Андреа Пашкван, главниот вокал од хрватската група Учителице. Бидете со нас. Седмо небо. Така е, бидете со нас утре во 21 часот на Канал 5 телевизија и не заборавајте да си ги уплатите своите седум среќни броеви и да го следите извлекувањето на Лото 7 секоја среда и сабота во 20 часот на Канал 5, се разбира. Уште еднаш честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите повеќе среќа во некое наше следно коло. Довидување од мене.